За жал, морам да известам дека утре почина уште еден пациент кој беше примен со многу тешки повреди, но со брекајната несреќа стануваше за тешки повреди на градниот кош и на белите дрвови, станува збор за 38 годишен пациент кој што се лекуваше тука во клиниката за анестезија, реанимација, интензивно лекување. Денеска на оваа клиника се сместени четворица пациенти кои што имаат сериозни повреди. Информиравме за девојката и состојбата со неа после хирушката интервенција вчера и тројцата пациенти кои што исто така се во сериозна и тешка состојба. Во болницата 8 септември во интензивната нега се сместени 5 пациенти, двајца и понатаму се на респираторна машина, состојбата во однос на вчерашниот ден не е променета, и тројца пациенти кои што не се на респираторна машина, но исто така имаат тешки повреди и се во критична состојба. Се вложуваат максимални напори, медицинските екипи се целосно посветени, многу често се прават конзилиарни прегледи и мисленја од повеќе специјалности, заради тоа што сите пациенти се политравматизирани и искрено се надевам дека нивната состојба во текот на следните денови ќе се подобрува. Благодарам. Имате пропорено пациенти од 8 септември во текот на вчерашниот ден? Да, во текот на вчерашниот ден, покасно вечерта, се префрли еден пациент кој што беше сместен на оделение во болницата 8 септември, а заради подобар мониторинг во однос на повредата на белите дрвови. Пациентот е примен дента, значи меѓу првите пациенти кои што се донесени тука на клиника. Истиот пациент, 39 годишниот, е опериран меѓу првите, во првите 4 сали кои ги отворивме во текот на настанот. Заради сериозноста на повредата, следниот ден повторно е ревидиран и направено е хемостаза и направено е обид за да се заустави тоа тешко змечување и крварење на белиот дроб. После интензивен конзервативен и оперативен третман на пациентот, денеска во утринските часови, за жал, пациентот не им подлегна на повредите и не можеше да се бори поише со сериозните повреди. Што се случува со девојката на која е ампутирана? Да, девојката исто така вчера после две операции направени заради спасување на животот на пациентката е во тешка критична состојба и продолжува да биде критична и она и другиот пациент со торакална повреда кој што моментално се наоѓа во единицата за интензивно лекување.